Ајде да зборуваме за штетните наративи. Во последно време се почесто се спомнуваат поимите дезинформации, погрешни и злонамерни информации, пристрасно селектирање, теории на заговор или демонизирање на соговорник. Сите тие имаат едно име – штетни наративи. А нивната заедничка цел е да создадат паралелна реалност или лажна вистина. За жал, креативноста на оние што сакаат да направат штета е неограничена, па затоа и штетните наративи се многу на број. Овие појави не се создадени за да ја информираат јавноста, туку да ја убедат во лагата што ја смислиле, да бидат уверливи, па дури да почнат и сами да веруваат во она што го зборуваат. Иако носите часовник, сепак ги читате вестите за тоа колку е часот. Погрешни информации, односно мисинформации се, ако ви кажат погрешно време за некоја минута или секунда, оти на новинарот што е шири веста, не му е точен часовникот. Дезинформација е, ако ви каже дека е ноќ наместо ден и се обидува да ве убеди во тоа. А злонамерна или мал информација е доколку фокусот воопшто не е на информацијата за времето, туку на брендот на часовникот кој што го носите, само за да се направи приказна која што ќе ви наштети. Но дали има штета доколку гледам дека чашата има рачка, но тоа го сокријам од вас? Ова е пристрасно селектирање заради некоја цел. Штетен наратив е ако ве убедувам дека постои група на луѓе кои што воопшто не ги познавате, но одамна коваат план како да ве ограбат. Ваквите теории на заговор се честа појава кај политичарите. Сепак, најголемиот гнев оди кај нивните противници, особено ако водат малку повеќе од нив на анкетите. Тогаш не се бираат зборови за да се оцрни нивната личност. Странците секогаш биле дел од големата слика кај нас. Затоа, најчесто се дел од приказните со кои треба да се исплаши народот за наводно странско влијание во донесувањето на некоја одлука или политика. Ова исто така е еден од честите штетни наративи. Но еден од омилените спортови на нашите политичари е правењето поделби. Така тие се заради различностите во раса, религија, политичките убедувања и идеологии. А понајново, вакцинирани и невакцинирани, вегани и вегетаријанци и уште какви ли не поделби. Политичките наративи на поттикнување поделби предизвикуваат паника, страв и несигурност кај јавноста и целта им е да направат раздор за да се зголими поделбата во обштеството. Јас сум Катерина Топалова. Имам своја религија, пол, боја на кожа, вакцинален картон и брачен статус. Но тоа не ме прави ниту подобра, ниту полоша од вас што го гледате ова видео, а имате многу разлики со мене, затоа што имам иста цел да ги откриваме штетните наративи и заеднички да се бориме против нив. До следното издание, погледнете го истражувањето «Штетна».